Евреите од Охрид, Македонскиот Ерусалим. Сефардите се евреи кои живееле во Шпанија при Арабијат изгонените таму 1492 година. Бидејќи биле сурово избркани, се обиделе да најдат место живеење, за тоа било невозможно во Европа. Сепак, Турската империја широко им ги отворила вратите и им дала дом за своите граници. Најголемата миграција на евреите во Македонија била во Битола, Штип, Охрид е подар по својата богата историја. Со своите 365 цркви е подар огромниот придонес кон духовниот живот во областа. Сепак, многу малку се знае за евреите кои живееле, освен фактот дека од некоја причина во 15 век се селиле во Константинопол. Сепак, постоја сознанија за познати евреи кои биле родени во Охрид. Охридските евреи се познати како романоити. Тие живееле покрај патот Вија Игнација, кој што ја поврзува оваа област со Константинопол. Во 11 век во Охрид е спомнат рабинот Меир Костурски, познат по своите коментари на Библијата. Тој бил ученик на познатиот Тобијас Бен Елизер, познат пишувач на Пејтоти. Пејтон е автор на еврејски литургии. Друг истакнат негов ученик бил Лео Мунк. Тој живеел и работел во Охрид, а подоцна преминал во православно христијанство. Го испратиле во Јужна Украина за да шири христијанството. Кога се вратил од оваа мисија, го наследил Теофилат Охридски, како архибископ од Охрид. Познатиот јуд Бен Леон исто така бил роден во Охрид во 1328 година. Бил познат доктор, но исто така и филозоф, природбеник и коментатор за подобро разбирање на светите книги. После неговата смрт во 1376 година, оставил огромна библиотека која користеле сите светски интелектуалци. Не се знае зошто евреите го напуштиле Охрид и се преселиле во Константинопол пред османската инвазија. Сепак се знае дека биле многу бројни и основале Охридската еврејска зајница, кои ја изградиле Охридската синагога во раниот 15 век. Сето Втората светска војна, евреите живееле и ги развивале своите зајници и оделеле судбината на илјаници други евреи на светот. Населението било депортирано во монополот во Скопје. 7215 биле испратени во концентрационен логор. Во моментов еврејската зајница во Македонија број 200 луѓе. Еврејската зајница е отворена во 2003 година со синагогата Бет Јаков и со центар во Скопје. Така во Скопје има музеј на Холокаустот. Како подсетник на сите жртви и како лекција која треба да научи, да ништо слично да не се повтори. Голема благодарност до Историскиот архив од Охрид, Охридскиот музеј. Посебна благодарност до господин Владо Ангеличин, Јура, историчар, ученикот Кристина Србиновска, с огромна техничка подршка. Исто така, Дамјан и Никола за интернет истраживање, Елена и Бојана за составување на текстот, Дамјан и Кристина за превод и сите ученици од 9 одделение.
Скопското ученичество 9-то отделение от Окръжно училище Свети Методий от Окръжно под менторство на наставник Марина Шокева и последен придонес на ученичката Кристина Сребиновска.